ви го представуваме мултифункционалниот Делимано Joy Рачен Блендер 3 во 1. Тоа се три кујински апарати во еден производ. Рачен Блендер, кујински сечко и маталка. Со него може да блендирате, матите, сечкате или мелете. Се тоа со само еден апарат и тоа со одлична цена. Нарачајте го Делимано Joy рачниот блендер 3 во 1 по цена од 2990 денари или за нашите клуб 5 купувачи по одлична цена од само 2290 денари. Добивате рачен блендер, кујински сечко и маталка по цена за еден производ. Не чекајте, нарачајте уште веднаш. Сечилото е заштитено, па може да блендирате директно во садот во кој готвите. Совршена крем супа за неколку секунди. Со додатокот кујски сечко, можете лесно да исечкате месо за ручекот, или пак зеленчук за салата. Лисестите зеленчуци се готови за неколку секунди, а може да направите и пире од домати. Приспособете ја јачината за сечкање според заканите резултати, од крупно до ситно сечкање. Само заменете го додатокот и веднаш добивате маталка, за лесно да го подготвите вашиот десерт. Делимано Joy рачниот блендер 3 во 1 е мултифункционален. Моторот има јачина од 600 вати, па лесно ќе ги заврши сите задачи во кујната. Само прикачете го саканиот додаток на основата, заклучете и подготвени сте. Брзината лесно ќе ја приспособите со лизгачкиот регулатор. Има и турбо брзина за потешките задачи, а чистењето е многу лесно. Во комплетот ќе добиете основа на моторот со јачина од 600 вати, додаток кујински сечко со сечило од нерадиосувачки челик, додаток маталка и додаток за блендирање, како и нелизгачки сад за сечкање со капак и висок сад за блендирање и матење од 700 мл со мерки за волумен и капак. Затоа не чекајте. Нарачајте го уште веднаш Делимано Joy рачниот блендер 3 во 1 по одлична цена од 2990 денари или по клуб 5 цена од само 2290 денари со 700 денари заштеда. Добивате рачен блендер, кујински сечко и маталка по цена за еден производ. Јавете се веднаш на телефонскиот број што го гледате на екранот. Нарачајте на delimano.com.mk или посетете ги нашите продажни салони. Не пропуштајте да го имате овој практичен производ во вашата кујна.